Здраво живо, дечки. Денес правиме пилешки стек облечен у сланина. Зимаме околу кило пилешки стек и го сечеме на ленти по ширина. Е, сега ќе го пропржиме малце пилешкото месо, за да му се затворат порите, за да биде по-џуси. Ќе го земеме грил тавчето. Ќе го ставиме на тројка, шеска, среден огањ, не е битно, 50-ка, од 50-ка, 25-ка и така натаму. Малце маслиново на месото, значи не во тавчето, што го ставиме во тавчето, побрзо ќе изгори. Ќе промешаме. Малку сол, малку црн бибер. Му ставиме малце путер. Ако не знаете што направите, путер му е мајката. Нема утка. Убаво сегде да се разнесе путерот. Сега ќе оставиме да го пржиме, како што кажав, за да се затворат порите, за да биде по-џуси. Пошто ќе ги печеме после, не треба да ги испржите, да ги направите дамла, тоа е доволно. Гледај што се дешава со пилешкото. Гледај го, гледај. Ти не гледај. Се шалам. Мислиш, кој знае шо правам? Дечки, секој може ова дома да го направи. Бидете само креативни. Ако ја лажам, камера не лаже, бе, батка. Профи. Не треба да го испржите пилешкото. Ќе го печеме. Ова не е готово. Ќе му ставите малце кари. Сите знаеме дека кари пилешко иде ко баклава и шербет. Уште малце сол и оставете го да се одмори додека солади, за да може да го пипате со раце, да се испогориш. Пилешкото здивна, тоа значи дека малку солади. Сега секој од нив ќе го завиткам во парче сланинче и си ги ролате. Сега, пошто сум ја на диета, ова е постен рецепт. Ето, вака би изгледало пред да се стави у рерна. Е, сега, едно лукче со селјуш, па, бе. Малце маслиново. Буквално со селјуш, па, не се зезам. У, која уметничка слика е ова, гледај. А? Ќе го доцртам. Едно мало главиче кромит. Без лукче ништо од бизнисот. Можеш и со кромит да тераш бизнис. Не дека е лошо, ама лукчето е страшно оригинално. Ставам и лукчето овде. Е, гледај сега, јас сум, уствари што плачам, значи сум многу емотивен. Не дека ми смета кромидов. Сега зимате доматно пире или пелати, ја одбрав пелати, порустични ми се. Малце ќе ги ситнам. Една лажичка шеќер за да убие киселоста на доматите, сол, мајчина душичка и црн бибер. Едно 5-10 минути да се провари, чисто колку да фати малце густина и после ќе ви кажам после. Ете, тоа е тоа. Ќе го распределите секаде добро. Ролованото. Може уште малце солца одозгора, уште малку црн пипер и тајната состојка, мајчина душица. За уметнички доем, ја ќе му изредам малку пармезан. У меѓувреме рерната ќе ја загреете на 200 степени. Тоа е тоа, 20 минути, 200 степени, буташ у рерна, искача, паѓаш у несвест. Профи, а? Ајде, што сме направили? А, брат? Што би рекле старите Римјани, за секој неуспешен маж стои успешна жена и добро јадење. Или што би рекле некои од нашите успешни жени, кои што се занимаваат со кулинарство и со ТВ емисии: „Да каснеш, да пораснеш.“ Феноменално, феноменално. Браво. Правилно. Добро. Вакви јадења секогаш богати се јадат на овој начин. Важно е што побрзо да се изјаде. Така? Да. Ќе јадам. Да, е што покалорично. А вака јаделе старите Римјани. Нема подобро нешто. Одлично е, одлично е. Пробајте и вие, за да не пробаме ние. Пак. Супер. Поделете го рецептов, бидете фер. Чрна.